Ненародната власт е на колена. Правдата доаѓа. Готови се. ВМРО-ДПМНЕ победува. Народот победува. Гордана Силјановска давкова изборот на народот. Гордана ќе биде. Народот покажува дека е мудар, енергичен кога треба и секогаш е во право. Правдата доаѓа. Водиме во огромен број на избирачки места и општини. ВМРО е победува власта. Водиме против кандидатот поддржан од СДСМ, ДУИ, ДПА, ЛДП, НСДП и целата власт. Против народ не се може. Од 43% обработени избирачки места водиме во Битола, Велес. Водиме во... Благодарам. Водиме и во Велес, Кавадарци, водиме во Кичево, Кочани, водиме во Неготино, Охрид, Прилеп, Пробиштип, Свети Николе, водиме во Штип, но водиме и во Аеродром, Бутел, Гази Баба, Кисела Вода. Од обработените податоци, веќе победивме во Пехчево, Јегуновце, Градско, Вевчани, Могила, победивме во Илинден, Лозово, победивме во Радовиш, победивме и во Ѓорче Петров. Драги браќи и сестри, благодарност огромна до граѓаните, до секој еден човек во оваа држава, за секој еден глас, за оние кои излегува на гласање, но и за оние кои не излегува на гласање. Имавме изборна кампања со низа прекршувања, да подсетам и на прогонот, притисоците на власта и околностите во која водевме оваа битка, но и ќе споменам дека имавме генерално мирен изборен ден. Македонија ни дава сила. Вечерва победува Македонија. Вечерва победува правдата. Стигнува правдата во Македонија. Честитоста наспроти неправдата. Македонија против Северна. Македонската пролет се случува, драги браќа и сестри. Благодарам, продолжуваме со обработка на податоците кои што ги добиваме, подоцна ќе излеземе секако со повеќе детални информации. Ви благодарам.